А Млекара Битола како водечки субјект во млечната индустрија во Република Македонија одлучи да ја возобнови традицијата на организирање на денот на фармерите, кој што е ден на кој што им се одава признание на оние кои што се клучните фактори на нашиот успех, фармерите, производителите на млеко, а без чиј труд, без чиј резултат ние исто така не би можеле да го дадеме својот дел од активностите и да на пазарот понудиме квалитетен и здрав производ. Ќе ги наградиме не само оние кои што произвеле најмногу, туку и оние кои што произвеле најквалитетно, затоа што ние како водечки субјект квалитетот ние и добриот производ ни се пред се и над се.